To su prekajno predprijatie Skupje započna projekt zajedno со Републичкиот совет за безбедност на патиштата. Тој проект е насловен како зошто баш јавно јавен превоз. Токму на прашањата што се одржи овој проект и како ја граѓаните да се информираат, кои се прашањата поставувани и што конкретно нуди проектот кој што е заеднички со Републичкиот совет за безбедност на патиштата. Денес гостин во информативниот блок во 10 часот во вестите во телевизија Нова е директорот на ЈСП, господинот Игор Јанушев. Господин Игор, споменав и на самиот почеток, проект насловен зошто јавен превоз. Ке можете ли малце подетално да ни објасните што се опфаќа овој проект? Прочитав дека во овој проект е еден економски дел за граѓаните да може да заштедат, еколошкиот дел и социјалниот дел секако на граѓаните кои што го користат јавниот превоз. Да, добро утро и благодарам на поканата. А секако покрај ова што го напоменавте, значи економскиот, еколошкиот, социјалниот, секако тука е и делот на безбедноста. А зошто јавен превоз? Ова е председен проект кој што заедно со Републичкиот совет за безбедност за сообраќајот го почнавме да го имплементираме во однос на подигнување на јавната свест на граѓаните и прецен нели на корисниците на јавниот превоз, а и на сите оние кои што нели во моментов не го користат или го користат во некој ограничен обем. Целта е да влијаеме на граѓаните што повеќе да го користат и помасно на јавниот превоз, бидејќи како и нели и како што напоменавме на почетокот, доколку го споредиме со другиот превоз кој што го имаме во град Скопје, односно со користењето на автомобилите, е далеку поекономичен. Бидејќи цената на бензинот, паркирањето на автомобилите, низ било кој подрачје на територијата на градот Скопје, сепак побарува или го оптоварува буџетот на сите граѓани во многу поголем обем него користењето на градскиот превоз. Нудиме повеќе видови на типови на билети и на карти, така да во зависност од тоа кој граѓанин, кој лице, колку го користи превозот, може да си најде оптимум, која му е најсплатлива варијанта и да помине многу поекономично, многу поевтино од колку користењето на автомобил. Особено ако имаме предвид дека нели со еден автобус, доколку е, дури да не биде комплет, целосно полн, да нема внатре повеќе од 80-тина патници, заменува во најмала рака 25 до 30 автомобили, особено имајќи во предвид фактот дека најчесто сами се возиме автомобилите, не се организираме, не патуваме по тројца или четворица, макар и по двајца. Така да тоа е едниот аспект од овој проект. Следствено на ова, нели со намалувањето на користењето на автомобилите, се намалува и загадувањето, бидејќи нашите автобуси, особено новите автобуси, се со Евро 4 и Евро 5 стандарди, значи загадувањето е на минимално или воопшто на минимално ниво или воопшто нема загадување, особено со автобусите кои што поседуваат Евро 5 мотори. Од друга страна, исто така, она што напоменавме дека е социјалната компонента, подигнување на свеста на луѓето дека не е нешто лошо да се користи јавен превоз. Се уште има кај нас некое мнение помеѓу народот дека сепак јавниот превоз е за некоја категорија на луѓе кои што не се добро ситуирани или се во некоја пониска класа општеството. Апсолутно сакаме да го промениме тоа мислење, бидејќи факт е дека сепкаде во светот, особено во западноевропските држави, дека буквално сите го користат јавниот превоз, бидејќи е најбрз и најекономичен начин да се стигне до посакуваната цел. А всушност и брзовината на патувањето и стигнувањето до одредена цел исто така еден од бенефитите кои што овде ги напоменуваме. Така, прашање од прилика, сега почна и стартуваше овој летен период. Знаеме дека веќе учениците, студентите се на еден вид на распуст. Меѓутоа, кажете ми, во овој период од годината, колку граѓаните го користат ЈСП како превоз? Факт е дека превозот е намален, дека граѓаните многу помалку го користат. Учениците, студентите, исто така голем дел од граѓаните кои што
нели користат годишни одмори и поради тоа имаме нормално намалено користење на нашите услуги и токму и поради тоа во овие месеци почнувајќи таму негде по завршувањето на учебната година од 10 јуни па се до 31 август ние возиме со така наречен летен возен ред, каде што имаме скартување, односно намалување на возните редови. Тоа намалување зависи од линија до линија во однос на фреквенцијата на движење на прецена населението и варира некаде од 10 на 15 па до 30% намалување на возењето. Сепак, значи, го обслужуваме целиот град, не се укинуваат цели линии, значи знаеме да скратиме одредени поаѓања за да не правиме непотребни трошоци. И би сакала да ве прашам една новина веќе која што помина е токму електронската наплата, картичката, електронско на дополнување. Тоа е еден момент кога јавното сообраќајно предпријатие е една голема новина за граѓаните, како и за цели сите вработени во јавното сообраќајно предпријатие. Предходно, во текот на целата, од кога стартуваше овој проект, зборувавме од аспект на граѓаните, како ќе се снајдат. Меѓутоа, ајде подетално да ми кажете од аспект на возачите на јавното на предпријатија, колку на нив им олесни оној момент дека не треба да наплаќаат, да ги даваат тие картички, дали сега им е полесно и може да здимнат и дали после имплементирањето на овој проект конечно граѓаните се снајдоа и дали ги користат електронските картички? Вака, бидејќи помина малце подолг период од кога почнавме да го имплементиравме во целина системот, а ние како ЕСП сме задоволни во однос на тоа како иде целата таа динамика на реализација. Во однос на првиот дел на прашањето, иако сметам дека треба да се постави директно на возачите, сепак внели во комуникација сме секојдневно со нив, да и така како им се намали обемот на работа и сега веќе се во можност да си работат работата и за која што се дојде на работа, тоа е да возат, да внимаваат на безбедноста, да внимаваат на патниците, да внимаваат на сите останати учесници во сообраќајот. Точно дека исто така се продаваат и картички автобусите, меѓутоа тоа е толку намалено инцидентно бидејќи продадена огромна бројка на картички, скоро да нема човек кој што нема картичка, голем дел имате по повеќе картички, така да многу повеќе сега се оди на дополнување отколку на сама продажба. И тука би сакал да го искористам моментот и да најавам дека за многу скоро конечно ќе го пуштиме во потреба и вебно дополнувањето, така да секој ќе може од дома да си надополни колку сака средства на електронската картичка без при тоа да може да мора да оди и да бара продажно место, иако веќе имаме повеќе од 160-170 продажни места на цела територија на град Скопје. Во однос на другиот дел од прашањето, во првиот период добивавме различни информации во однос на тоа дали се користи и како се користат пред се картичките, а после тоа и плаќањето со мобилните телефони. Во изминативе неколку месеци спроведовме една акција каде што беше вклучен и целиот менеджерски тим на ЕСП, каде што по неколку дена поминувавме по неколку сати на линии и гледавме како се до тоа се одвива, реагиравме доколку имаше потреба. И од тоа што можам да го кажам пред се од моето лично искуство е дека скоро сите имаат и скоро сите ги користат картичките. Инцидентно знае да се случи да влезе патник кој што нема картичка или да проба, така речено, да се шверца. Кога сме ќе начекаме таков пример, реагираме, си плаќаат со мобилен телефон или ги патуваме каде треба да извадат или да купат картичка. Така да мислам дека е одлично прифатено. Во разговор со луѓето кои што го користат, исто така имаме доста пофалби, нормално и критики во однос на некои сегменти на кои што работиме да ги подобриме. Меѓутоа, точно во однос на картичките, нема гужви, нема чекање, кој како влегува буквално, значи само напоменување, куцнува картичката, си седнува, автобусите се здржуваат значително помалце време на самите постојки, со тоа и превозот е побрз и се избегнуваат гужвите. Ви благодарам за гостувањето во информативниот блог.